Почитувани, добро вечер. Еден од позначајните спортски објекти во Куманово, Соколана, годинава одбележува 9 децении од отворањето. Токму 90 години Соколана е насловено најновото дело на Маријан Стошевски. Стошевски, добро вечер, благодарам што одвоивте време за вечерашно гостување. Благодарам за поканата и се надевам дека ќе изнесеме убави податоци за ова наша прекрасна Соколана која даде многу за развојот на генерации кумановци во овој долг период, како што рековте, 90 години. Неделава токму пред Соколана, пред спортскиот објект, се одржа промоција на вашето дело. Како се задоволни, како помина промоцијата, какви се импресиите? Па да ви кажам право, задоволен сум затоа што дојдоа одреден број на граѓани на Куманово, пред се познати спортисти од нашиот град и имаше доста добар одзив. Меѓутоа, знаете, поради оваа коронавирус, некои луѓе откажат да дојдат бидејќи се плашат, тоа се луѓе во години. Меѓутоа, самата манифестација помина со сите протоколи, се имаше растојание помеѓу столчињата и по моја проценка дојдоа некаде околу 100 луѓе кои го следеа самиот настан и тие беа можете задоволни што ете дојдоа се врати на некој начин во младоста од Соколана, бидејќи тие луѓе тука имаат поминато најбавите години во животот и имаат убави спомени. На крајот на краиштата во таа Соколана тие гледаа свој втор дом, бидејќи тука се одвиваше целокупниот културно-забавен спортски живот во нашиот град. Со еден збор манифестацијата беше доста интересна, имаше малку музика, зборува некои поранешни асови на кошарката од Куманово. Еве да ги споменам, Душко Ивановски Боби зборуваше, Мирољуб Плавецки Нини, потоа нашиот гимнастичар Новица Трендафиловски, па обраќање има и други спортисти со еден збор, се помине во најдобар ред, времето беше пријатно, атмосферата беше интересна и верувам дека во наредниот период таа Соколана повторно ќе ги собере сите млади луѓе тука да спортуваат, бидејќи тоа е доста интересен спортски комплекс каде што може да се најдат пријатни моменти за забава и за дружење. И јас верувам дека тоа ќе се случи во наредниот период, сега не можам да кажам кога точно, но Соколана е на најдобар пат да го врати стариот сјај и мислам дека тоа ќе се реализира. Инаку, најинтересен настан на самата манифестација беше она кога господинот Мирољуб Плавецки Нини при една музичка номера стана и заигра еден валцер, се потсети на тие убави моменти и на некој начин ја крена публиката тука на нозе и со еден збор целата манифестација помине во најдобар ред. Да. Како поранешен новинар, веројатно во текот на годините постојано пишувавте, слушавте за овој објект. Што ве потикна да пишувате токму за Соколана? Да ви кажам право, јас тоа не го споменав на ова промоција. Јас за Соколана истражувам некаде околу 25 до 6 години, затоа што тоа е, нема да ми се наотат другите сограѓани, тоа беше најкапиталниот објект во нашиот град. Зошто го велам ова? Затоа што во Соколана се случува сите настани кои придонесоа многу генерации да се развиваат, да станат успешни луѓе во животот. Таа Соколана од рано наутро до доста навечер беше исполнета со млади спортисти кои тука спортува, го развива телото и умот, се разбира, а придонесоа за тоа многу спортски работници кои работеа во Соколана. Еве во оваа прилика јас би ги споменал легендарните спортски работници од тоа време, популарниот Ацо Скакла, потоа Гоце Здравковски, Свето Аврамовски Аврам, Воислав Дајлевиќ, Јордан Сливовски Оцко и да не ги набројувам сега, тоа се многу познати имиња кои работеле во Соколана, но сите тие луѓе не се штедеа, работеа макотрапно да создадат генерации успешни луѓе во животот во нашиот град, а од Соколана да ви кажам дека поттикна многу успешни бизнисмени, политичари, лекари, академски граѓани и градот Куманово треба да се гордее со овој објект. Но она што е посебно интересно,
Потикот беше затоа што 25 години истражувам за Соколана. Податоци се собираа многу тешко. Многу генерации на кумановци почина кои биле активни во Соколана, но јас не се откажував. Своевремено имав и една дебатна емисија на поранешна КТЛ телевизија, па во друга телевизија Куманово и така натаму. И полека, но полека го направи првото дело 2005 година. Имаше промоција тогаш во Соколана, па еве после 15 години ова е второ дело, 90 години Соколана Куманово, малку поопширно, со повеќе податоци. Меѓутоа, верувајте ми, јас реков и на самата промоција, за Соколана може да се истражува уште многу години, затоа што има многу ситни детали кои не може се да се опишат. Затоа што 90 години е многу долг период, а и многу кумановци поминале низ за Соколана, не кумановци, него и македонци и други поранешни асови од Југославија. Во Соколана се случија незаборавни настани, а кој ден денеска кумановци со голема почит и задоволство ги раскажуваат, затоа што тука им поминала нивната младост. Младоста е најбавиот дел од животот, а Соколана токму тоа им го приушти на нашите драги кумановци. Да. При создавањето на ова дело имавте разговори со бројни успешни поранешни спортисти. Што велат тие за Соколан? Јас, кога разговарав со сите граѓани на Куманово, за Соколана сите зборува најбави зборови. Затоа што во тоа време не е имало како сега игралишта, спортски сали, разни терени. Во Соколана тие доаѓале и тука наоѓале место, како што реков, за спортување и забава, и секој на свој начин велеше дека Соколана, како што реков, е прв дом на некој втор дом. Немаше друго место во Куманово каде младите луѓе да заминат. Отворени игралишта не имало тогаш и сите во Соколана. Оно што е интересно за нашите сограѓани, нормално тие ќе велат најбаво за Соколана. Меѓутоа, кога разговарав со сограѓани од Република Македонија и поранешна Југославија, сите велеа, цитирам, тој е величествен спортски храм. Еве еден Зоран Славнич, великан на светската кошарка, вели дека во Соколана започнал да ја гради својата кариера во кошарката. Па еден Душан Дуда Ивковиќ, едно светско познато име, па од Македонија, тука има доаѓање Благој Георгиевски, Буштур, па има спортувано Христо Ѓорчевски, кошаркар. И сега би сакал ова прилика да ги споменам и нашите кошаркарски великани од Куманово кои тука учествувале на тие зимски турнири. Тоа беа единствените зимски турнири во поранешна Југославија и во пошироки рамки од 47 до 77 година. Од нашите кумановски кошаркари во ова прилика мора да ги споменам, бидејќи тие на некој начин ги удрија темелите на развојот на кошарката во нашиот град. Тоа се Мирољуб Ташевски Џони, Мирољуб Лалевски Нини, Душко Ивановски Боби, Милорад Ивановски, па малку подосна Раце Георгиевски, Џое, Апо, Моме Лигаш, Манте, од женската кошарка, Ноне, Анџица и други сите кошаркари, женски кошаркарки кои учествувале во Соколана. И тие зимски турнири на некој начин го афирмира нашиот град Куманово, бидејќи таа сала од рано наутро, некаде од 8:30 до доста навечер, бидејќи некои на превори завршувале дури во 1 час од навечер следниот ноќ, останувале во салата со леп, сендвич и вода и ги гледале на преварите. Јас ќе ви дадам сега едни ексклузивни снимки, видео снимки од 61-62 година, да видите каква е била самата атмосфера во Соколана на тие зимски турнири. Соколана е била единствената сала од затворен тип, таму некаде до 68 година во цела Југославија, а која ги исполнувала условите за одигрување на квалитетни и според пропозиции кошаркарски надпревари. Би сакал да споменам и за нашите гимнастичари кои биле активни во Соколана. Првата генерација на гимнастичари изворедни асови, тоа се Талјат, Дечо, Столепоп, Миле Фирц, тоа се великани на кумановската гимнастика, кои подосна
привлекле армија на млади гимнастичари кои работеле во Соколана и подоцна станале успешни во таа работа. Женскиот ракомет, да не зборуваме, таа женска екипа на Куманово беше прекрасна, изворедна со резултати. Благица Шврчо, Владанка Алексовска, Наташа, и сега да не ги набројувам, тука е нашиот познат спортски работник кој има работено целиот живот, Димитар Антевски, и машкиот ракомет исто така беше извореден во Соколана, Чедо Черчил, Чедомир Трајановиќ, Александар Епремовски, Звонко Јосовски. Значи, тука имаат поминато на плејада на спортисти од Куманово и пак ќе се вратам назад, ги удрија темелите на развојот на спортот во нашиот град, кои се случија подоцна там 70 и 80 години во Куманово. Нема, значи, есенција на спортот и развојот на спортскиот живот во градот Куманово е токму инкорпориран преку Соколана. Истакнавте дека книгата содржи повеќе од 320 фотографии од самиот почеток, од изградбата на Соколана. Она што е интересно можеби е самиот начин на изградбата на овој спортски објект. Да, тоа ќе го објаснам детално. Меѓутоа во оваа прилика би сакал да објаснам нашите гледачи како ги собира сите овие податоци. Јас во изминатите колку време ја правев оваа монографија, тропнам на секоја врата во Куманово, кај секој граѓани кој можеше да ми помогне. И верувате, кај секој што влегов на врата, секој ме печекуваше од срце и ми велеше све што треба, ќе ти помогнеме. Некој даде фотографии, некој даде податоци. Тоа беа пријатни средби каде што граѓаните на Куманово на многу убав начин искажуваа емоции кон Соколана и ми помогнаа со одредени фотографии, со одредени искази. И јас сите тие податоци ги метнав во оваа книга, бидејќи верувате, без тие стари сограѓани многу тешко ќе можеше да се напише оваа дело, затоа што тие се уште паметат што се случувало во Соколана и јас во оваа прилика им сум благодарен на сите стари сограѓани на Куманово. Инаку, рековте, начинот на градбата на Соколана е многу интересен. Камен темелникот е удрен 1923 година, на 27 јуни, односно на 23 јуни на празникот Видовдан, и на тој настан присуствувале голема група на граѓани на Куманово и од тоа време тие познати политички фигури од нашиот град. Самата градба била доста тешка и макотрапна. Соколана се е градила 7 години, фаза по фаза. Зошто се градила фаза по фаза? Па не е имало пари тогаш. Да кажеме 2 години ќе се направи одреден дел, па се чека. Па потоа година и пол, 2, втора фаза, па трета. Меѓутоа, благодарејќи на упорноста на нашите сограѓани, на нашите познати трговци од тоа време, кои донирале пари, собствени, успела Соколана да се изгради во доста релативно брз период. Во оваа прилика јас би ги споменал овие трговци од Куманово кои давале своји пари од џебот. Тоа се Киро Бујновски Шпарта, потоа Милан Веселиновиќ, познат трговец, Милош Ристич, Чира Ангеловиќ и многу други трговци од Куманово, кои се веднаш одзвале на повикот и не жалеле финансиски средства, дале пари и Соколана успела да се направи. Но, она што е интересно, во изградбата на Соколана придонес дале сите слоеви на граѓани на Куманово, од најмладите па до најстарите. Учениците од основните и средните училишта еден час од физичко образование доброволно го изведувале на Соколана, со тоа што помагале на тие луѓе кои таму работеле, да пример, помагале на оние мајстори кои зидале Соколана, давале материјал и тие се метнати ова историска компонента при изградбата на Соколана, бидејќи тие ученици на некој начин учествуваат во целиот овој проект. Но, секако главна улога и клучна улога одиграле во тоа време властите во кралството на Југославија, кои дале огромни пари во тоа време и Соколана успела да се направи. А самиот начин, односно самата церемонија на пуштањето на Соколана бил еден голем настан во нашиот град, каде присуствувале 6000 граѓани на Куманово со богата музичка забава,
со разни свечености и од тогаш Соколана од 1931 година, значи 30 година Соколана е завршена, но церемонијата на пуштањето се случила на 7 септември 1931 година и еве Соколана 90 години постои, иако ќе кажам дека во Втората светска војна постоела голема опасност Соколана да биде срушена, меѓутоа за наша среќа објектот останал и еве ден денеска живее во малку лоша состојба, но реков, верувам дека ќе биде направен и вратен во стариот сјај. Да, токму тоа е и покрај големото значење, знаеме во каква состојба денес е Соколана, меѓутоа еве по првата монографија, документарниот филм, сега и втората книга за Соколана, периодов надлежните како да слушнаа малку повеќе за Соколана, па има и некои ветувања. Актуелната власт пред изборите вети дека ќе одвои средства за овој објект, исто така и градоначалникот неколку пати посочи дека ќе се заложи за враќање, како што велиме, на стариот сјај на овој објект. На самата промоција градоначалникот рече, Маријан дојде кај мене во канцеларија пред 3 години и вели да ги вратиме објектите назад. Конкретно јас реков, градоначалниче, за Соколана треба да се врати затоа што тоа е душа и тело, душа и срце на градот Куманово и еве Соколана после доста тие правни работи успеа да се врати назад на градот, значи таа сега е во владење на општина Куманово и верувам и самиот рече на промоцијата дека Соколана ќе се гради етапно сега паркното уредување набор тоа околу игралиштето, а потоа следната фаза би требало да биде реконструкција на целата Соколана. И еве разбрав дека веќе распишан тендерот за тоа паркното уредување. Значи она што го рече градоначалникот на промоцијата веднаш го реализира, распиша тендер и сега очекуваме тоа да се реализира тој напред делот, односно тоа паркното уредување да биде отпочнато да се гради и во најскоро време завршено. Јас во оваа прилика верувам во неговите можности, знам дека неговиот збор нема да го погази и дека тоа што го каже на промоцијата ќе го реализира во целост и Соколана полека но сигурно ќе биде вратена во стариот сјај, затоа што има тука доста работи. За жал, како што рече и он самиот, во изминатиот период објектот беше доста руиниран, иако можеби немаше да се случи тоа, меѓутоа тоа 99-та година такви биле времијата, концесија била дадена, претходниот управител на Соколана се трудел колку можел да ја одржува, меѓутоа очигледно не можел сам и мислам дека ова е вистинскиот потек да се врати Соколана назад на градот, а градот со сите своји ресурси, со сите своји капацитети може и има сили да ја направи таа Соколана и на некој начин градот Куманово и ние кумановци да се гордееме затоа што целокупната историска компонента, културно-забавниот и спортскиот живот на Куманово е токму пресликан преку Соколана. Нема кумановец кој не е влегол во тој објект и кој нема поминато барем неколку убави моменти и кој ден денеска ги раскажува во секоја прилика кога ќе седне на некоја прослава или на некоја дружба и така натаму. Да се надеваме дека состојбата со пандемијата нема да ги промени плановите. Книгата издадовте со подршка токму на општината, каде ќе може да ја најдат кумановци, оние заинтересирани? Да, книгата ја издадов со помош на општината, градоначалникот и советот на општина Куманово. Јас во оваа прилика сум многу благодарен, бидејќи без нивна помош јас не може да го направам оваа дело и мислам дека во наредниот период оваа монографија ќе допре до сите граѓани на Куманово, односно ќе имаат поголем број на граѓани на Куманово во своји раце. Монографијата за сега е отштампана во 200 примероци, 100 примероци ги има општина Куманово, 100 се кај мене. Јас поголемиот дел веќе ги поделив на овие познати спортски имиња од градот. Се надевам и верувам дека во наредниот период можеби ќе се отштампаат уште некои книги, затоа што кумановци многу ја бараат оваа монографија. За сега тоа е бројот, да се надеваме дека во наредниот период ќе биде зголемен
и оваа книга секој што сака да ја има, верувам дека ќе има во своји раце. Оно што сакам да го кажам во оваа прилика, јас би сакал оваа монографија, мојата иницијатива е да одам по сите училишта во градот Куманово и веќе правам некои одредени договори. Еден час, во зависност како ќе биде оваа ситуација со оваа пандемија на коронавирус, на нашите најмлади сограѓани, на учениците во градот Куманово, во основните училишта и на овие средни, да одржиме еден час и да објасниме на нашите деца дека ние имаме еден голем историски објект каде што нивните баби, дедовци и родители имаат поминато во Соколана и тука се изградени во успешни луѓе во нашиот град. И мислам дека овој проект ќе помине кај сите училишта во нашиот град и воедно на сите училишта ќе им подарам по една монографија да им стои како пример, како едно богато историско минато преку Соколана, пресликано во оваа монографија 90 години. Да, дадовте еден интересен предлог до општината, 7 септември, денот кога е пуштена во употреба Соколана, да се одбележува како празник на спортот, празник на градот. За жал, во оваа прилика мора да кажам, не сакам да критикувам, меѓутоа во овие изминати 90 години, добро, во ова поново време од Југославија, од Македонија, никој не се сети од овие претходни градоначалници да го тој 7 септември одбележува како ден на спортот или на некој начин било како да се одбележи тој ден кога Соколана е пуштена. Новиот градоначалник Максим Димитриевски веднаш ја прифати оваа идеја и веќе ќе се подготвува план и програма за наредната година како и на кој начин да се одбележува овој датум, бидејќи на некој начин од тука почнува спортскиот живот во Куманово преку оваа Соколана во овие изминати 90 години. Јас се надевам дека тој ден ќе се одбележува на убав начин, тоа треба да биде празник на градот, празник на спортот, на другарување, ќе има некои веројатно и музички сегменти во оваа манифестација, но тоа треба да се договори веројатно преку секторот за култура и спорт, преку фондацијата. И јас се верувам дека следната година на 7 септември ќе биде прв пат започнат да се одбележува овој јубилеј кога Соколана е пуштена во употреба и кога 90 години ден денеска успешно обстојува на просторот на нашиот град и на државата. Тоа ќе представува и потик и да додат и други луѓе од Куманово и од Македонија и пошироко да додат да се подсетат на тие убави моменти кои ги имаат поминато во Соколана. Инаку да кажам дека изминатиот период доста медиуми од Република Македонија беа заинтересирани за оваа работа, бидејќи според многумина овие компетентни луѓе од архитектура велат дека ова останала како една од најубавите згради во нашата држава. Еве и ова доволно зборува колку убава Соколана била во тој период и денеска убава градба и ќе се трудиме оваа приказ на Соколана да ја шириме максимално што повеќе ни сите медиуми во регионот и тоа да представува на некој начин потик сите да помогнат да оваа зграда се биде вратена во стариот се. Да. Знам дека покрај Соколана истражувате и на други теми, дојдовте и до некои интересни информации кои што ги споделивте со мене во интерниот разговор. Може ли да споделиме нешто со кумановци, што е она што дојдовте за Куманово и дали планирате и тоа да го пренесете на хартија? Па да ви кажам право, овие податоци се од времето пред Втората светска војна. Има многу интересни податоци за богатата историја на нашиот град Куманово. Знаете, кога истражуваш за една работа, дојдеш за друга, па за трета. Кога истражуваш за Соколана, еве дојде до еден податок за нашиот кумановски јеснав, кој бил многу активен во тоа време, многу пари донирал за разни проекти во градот во тој период. Еве за кумановски јеснав кој е формиран и од 1919 година, а председател на тој кумановски јеснав е бил прочувениот трговец од Куманово Коста Дајлевиќ, кој заедно со колегите од Куманово имаат собирано многу парични средства за да се реализираат одредени проекти во тоа време и имаат многу работи завршено. Но она што ми падна во очи е
тие собрале 200.000 динари во тоа време да се направи за нечискиот дом во Куманово, и што е навистина една голема работа. И овие луѓе, исто така реков пред малку, да не се повторувам, имаат соберано одредени пари за изградба на Соколскиот дом во Куманово. Еве го тоа Кумановскиот еснав. Значи тие луѓе трговци во тоа време навистина многу труд вложиле, давале собствени пари, меѓутоа еве тие работи што ги тие донирале и ден денеска стојат во Куманово, и затоа треба на овие луѓе да им сме многу благодарни. А она што е посебно интересно, еве во Куманово во 32 година живеел најстариот жител, некој Петруш, кој имал 127 години. Навистина интересен податок кој за кумановци е доста вака интересен, се надевам. И има тука уште многу податоци од богатата историја на нашиот град Куманово. И овие податоци јас ќе ги однесам во архивот на градот Куманово, нека ги користат, бидејќи ова се податоци кои се доста битни, но она што е најбитно, што сакам да го кажам на нашите гледачи, има еден податок дека Куманово е било римска вараш, така пишува, од вториот век пред наша ера, а се нарекувал Ламуда. Еве го тој податок, тука и таа плоча каде што отсликано каде Куманово се наоѓало. Значи нашиот град има историја уште од вториот век пред наша ера. Тоа доволно зборува дека Куманово навистина има една исклучително богата и квалитетна историја. Еве го тој податок. И има уште многу податоци, но јас реков овие ќе ги однесам во архивот на Куманово, ќе се најдат. Тука има и за Бислимска клисура, едно атрактивно место во нашиот град, каде што е пишена целата историја на Бислимска клисура, како се случило тоа, како на кој начин е истражувано во тоа време. Сега да не ги замарам нашите гледачи, но еве тоа се податоци кои датираат уште од времето на кралството од Југославија, односно во период од 1925 до 1932 година сите овие пишени документи за историјата на нашиот град Куманово. Изминатиот период работевте и на документарни филмови на тема гимназијата Гоце Делчев, но и на ракометот. Планирате ли да продолжите на тоа поле? Вака, оној ден кога седнав дома нешто си размислувам, имам една голема желба, но тоа е навистина еден многу голем проект и голем амбициозен проект, ако може така да кажам. Би сакал да направам една публикација, значи една енциклопедија за целокупниот спорт на Куманово од 1945 година до денешно време. Таа енциклопедија би содржала некаде над 500 страни. Не сум се уште решил цврсто тоа дали ќе го правам, бидејќи имам многу голема работа, многу голем ангажман и ќе ми треба најмалку 2 до 3 години сето тоа да го направам, затоа што многу е долго времето, многу спортски клубови има во Куманово, многу спортисти имаат поминато низ целокупниот период, многу фотографии. Не знам, ако решам, јас веднаш ќе ве информирам, но за сега тоа ми е како идеја, а дали ќе ја реализирам останува да видиме, затоа што Куманово има многу богата спортска традиција. Зошто богата спортска традиција? Па ние сме единствениот град од овие простори кои имаме 3 олимпици, 3 великани од нашиот град. Тоа се боксерите Аце Русевски, Реджеп Реджеповски и нашиот стрелец Бранимир Јовановски. Тоа се 3 наши великани на спортот кои во Република Македонија ниту еден град ги нема. И ние треба да се гордееме со тие луѓе. Во оваа прилика јас ги поздравувам затоа што тие ја пронесоа славата на нашиот град и на нашата држава. И за жал еве веќе долго време ние немаме квалитетен олимпиец кој ќе донесе медали, но верувам во програмата за спорт на градот Куманово дека ќе успеат во наредниот период да продуцираат барем некои квалитетни кадри од кои подосна ќе бараме нови олимпици.
затоа што најдобар амбасадор на еден град, не на држава, се секако спортистите, нормално и културните работници, но кога спортист ќе освои медал, кога ќе се чуе химна не на држава, од тоа нема поголема промоција на една држава и јас се надевам дека тоа ќе се случи во наредниот период. Но ќе ми дозволите да кажам што еве ќе испратам една порака до градските власти, до државата, мора многу повеќе да се посветиме на физичката активност на овие млади генерации. Зошто го објавам? Според најновите податоци во државата, деформитетите кај нашите деца се веќе загрижувачки, може да кажем дури и алармантни. Ние во светот сега имаме една епидемија на дебелина, односно на гојазност. Еве сега имаме пандемија, но ние сме на пат и веќе имаме една епидемија на дебелина кај младите деца, што е многу опасно за градот, за државата, за овие генерации кои доаѓаат. И би испратил една порака, многу повеќе да се посвети внимание на физичката активност на нашите деца во градот Куманово. Знам дека има Сојузот на спортови квалитетна програма, дека се работи на тоа поле. Верувам дека со подршка на градоначалникот ние ќе успееме да ги натераме нашите деца да бидат физички многу повеќе активни, да спортуваат, затоа што ние ако немаме здрава генерација, оваа држава нема иднина. И мора тука покрај градот и целокупната држава и новата влада да се сериозно запати, да работи на промоција на физичката активност на повисоко ниво. Еве дури јас предлагам да има физичко образование во нашите училишта секој ден, да има дополнителни часови по физичко образование. Ако тоа не го направиме во најскоро време, верувајте ми дека овие генерации ќе се соочат со многу опасни деформитети. Сега не сум медицинско лице, меѓутоа спондилоза, кифоза, киоза и после тоа многу тешко ќе се коригира. Знам дека оваа време на дигитализација донеси други проблеми. Овие наши деца секој ден се пред компјутери многу часови. Не се физички активни и сето тоа придонесува да ги имаме овие, уште еднаш ќе кажам, загрижувачки податоци. Уште еднаш ќе апелирам на крајот. Многу повеќе треба да ги вклучиме нашите деца физички да бидат активни, а кога ќе имаме здрави генерации, кога ќе имаме насмејани деца, верувајте дека оваа држава ќе оди многу повеќе напред. Секако напред тоа треба да имаме обезбедено и услови за физичка активност. Како гледате како пранешен новинар, спортски новинар на моменталната спортска инфраструктура во градот и на резултатите? Дали сме задоволни од она што го постигнуваат нашите спортисти со оглед на фактот во какви услови тренираат? Новата градска власт досега направи доста игралишта, односно доста спортски објекти. Еве сега на пат имаме нов спортски објект, односно нова спортска сала до техничкото училиште и тука може да се изведува квалитетна физичка настава. Јас се надевам дека во наредниот период ќе бидат изградени уште повеќе игралишта и ќе прави, верувам дека Сојузот на спортовите ќе прави повеќе турнири на отворено сега во летниот период, да ги зближиме децата, да се повеќе дружат, да ги викнеме родителите, да ги следат тие нивни настапи и ќе правиме конекција родител, спортисти, професори по физичко образование и да имаме што повеќе такви настани и мислам дека тоа ќе придонесе да децата бидат уште поблиски меѓу себе, да комуницираат, да разговараат. Гледаме сега во денешно време како се однесуваат младите луѓе. Јас не ги критикувам, меѓутоа еве давам некои добри совети. Секој нивно дружење кога ќе седнат во кафуле или кога разговараат телефоните, се изгуби онаа природна комуникација. Значи тоа е есенцијата на една природен разговор помеѓу човек и човек. Но верувам дека во наредниот период тоа ќе се искорени и дека нашите млади генерации ќе бидат физички повеќе активни и мислам дека тоа ќе се случи во доста брз период. Инаку што се однесува до спортските терени, во градот има терени. Има деца кои сакаат да спортуваат. Јас
Не велам дека сите не спортуваат, има деца кои сакаат да спортуваат, но јас посакувам и многу граѓани на Куманово велат што повеќе да се вклучат во спортот, што повеќе да бидат активни, нормално ќе бидат и поздрави, и повесели, и ќе имаат на некој начин појасна визија за во животот. Ме прашавте за успесите на нашите клубови. Куманово има добри резултати мината сезона. Женската екипа на Куманово успее да го освои првото место заслужено во ракомет, меѓутоа поради оваа пандемија на коронавирус, таа титула според мене неправедно им беше одземена и сега Куманово оваа година во женскиот ракомет има повторно силна екипа и јас верувам дека оваа година конечно ние ќе го освоиме првото место и ќе го донесеме толку посакуваниот пехар во нашиот град. Исто така кошарка, оваа сезона има многу квалитетна екипа, има некои заселување од Америка и Куманово оваа година ќе атакува на висок пласман. Машкиот ракомет има добра екипа, може да се бори за влегување во Суперлига, но мора и тука да работиме повеќе на млади категории, но за добро е што тука и во женскиот ракомет, и во машката кошарка, и во машкиот ракомет имаме младински лиги, односно млади екипи кои работат и се напреваруваат во младинските лиги. И тука е на некој начин патот како треба овие наши клубови да продолжат да постигнуваат одлични резултати кои ги има во изминатиот период. И мислам дека тоа ќе се одбива со позитивна динамика во наредниот период. Да. Покрај пишувањето за крај водите и една емисија на Телевизија Плюс за кумановци. Како сте задоволни како се спроведува оваа емисија? Кои се најавите за наредниот период? Да ви кажем право, оваа емисија за Куманово мене многу ми е драго што доживеа вистински бум на Телевизија Плюс. Јас сум благодарен на Телевизија Плюс што ми даде простор тоа да го правам како соработник на вашата ТВ куќа. Таа емисија се случи сосема случајно, сега ќе ви кажем како. Со мојот зет во една прилика нагости кај мене, дојде, седевме, мојот зет Бобан и он вели: "Мако, што не направиш една емисија за Куманово? Кумановци сакаат да слушаат што е било во минатото, како се одбило животот во градот, нека донесат фотографии, нека зборуваат, нека евоцираат спомени и ќе успее таа емисија." Јас му билам, викам: "Бобане, ќе пробам, ќе се јавам кај што треба, ако ја прифатат таа идеја, ќе ја реализираме во целост." Јас следниот ден, рано наутро, се јавив на вашиот собственик на телевизијата, му велам: "Драган, сакам да правам емисија таква и таква за Куманово", и човекот од еден збор вели: "Нема проблем", оди договори се со директорот Драган, му благодарам и на Драган што ми даде простор да ја правам оваа емисија. И така почна една, прва, втора, трета, веќе има над 40 емисии и во градот Куманово таа емисија е прифатена со срце, граѓаните ја поздравуваат и сега велат да продолжиме, да не ја прекинуваме, затоа што преку таа емисија се враќаат спомените на кумановци, како бил животот во градот, како се одбивал, како поминале одредени ситуации, секој на свој начин се препознава во таа емисија. Зборуваат за игранки, зборуваат за спортување, некои зборуваат за многу вака интересни, пикантни детали од богатата историја на градот Куманово со прикажување на фотографии, и оваа емисија ќе продолжи и во наредниот период. Уште малку ќе правиме мини јубилеј, 50 емисии од богатата историја на Куманово, ја реализираме на нашиот препознатлив кумановски јазик и ќе продолжиме да ја правиме, затоа што сега кумановци велат Телевизија Плюс и ти, Марине, нема да ја прекинуваш емисијата, затоа што тоа ни прави на некој начин одредено задоволство, и јас се надевам дека ќе продолжиме со исто темпо, со нови гости и со нови успешни емисии од ваков тип за нашиот град Куманово. Град Куманово кој има богата историја и град Куманово кој што има да се гордее со својата квалитетна мината.
Ви благодарам на овој разговор и ви посакувам успех. Сега во оваа прилика ќе ми дозволите на крајот само да не заборавам. Ова монографија, како што реков, ми помогна на сите. Меѓутоа, за оваа монографија, за оваа квалитетна корица, ја поздравувам Милена од Грапотекс, која го направи овој прекрасен дизајн. Ова е мала реклама, мала реклама, нема да ви забележи. Поздрав за Милена. Меѓутоа, еве ова квалитетна корица, ова прекрасна изработка е благодарејќи на незините заслуги. Јас пишував, работев, меѓутоа да не беше незината креација, незиното убаво осмислено работење, оваа книга немаше да биде вака квалитетно направено. Благодарам на Телевизија Плюс, ние понатаму продолжуваме да соработуваме. Емисијата за Куманово продолжува со полна пареја. Јас ви посакувам успешна работа во наредниот период. Ви благодарам. Почитувани, тоа беше се за вечерва, останете на Телевизија Плюс.